Откако министерот за здравство Венко Филипче најави дека пристигнаа вакцините против сезонски грип и истите веќе се дистрибуираат до центрите за јавно здравје во државата, добивме информација дека во Кочани од петок ќе започне аплицирањето на вакцини на граѓаните кои што се имаат пријавено на мојтерминавакцинација.мк. Пријавените граѓани ќе добијат СМС порака во која ќе бидат известени за терминот за кога им е закажано примањето на вакцина против сезонски грип и потребно е истиот да се почитува. Во спротивно, оние кои што немаат закажано термин за вакцинирање нема да бидат услужени, информираат од Центарот за јавно здравје Кочани. Оттаму додаваат дека ќе пристигнат доволен број на вакцини согласно пријавите на граѓаните кои што сакаат да се вакцинираат против сезонски грип. Инаку вакцините се бесплатни и се препорачуваат за повозрасните лица од 65 години, бремени жени, лица со хронични заболувања, здравствени работници и за деца на возраст од 6 месеци до 5 години. Вакцинацијата против грип не штити од COVID-19, но истата е многу значајна во услови на пандемија и влијанието на здравствениот систем. Во состојба на олабавување на рестриктивните мерки, кога се враќаат социјалните контакти и патувања, се зголемува и ризикот на коциркулација на COVID-19 и грип. Со тоа може да се очекува оптоварување од сезонскиот грип да биде надополнето со оптоварувањето од COVID-19. Ризичните групи за грип се истите кои се под најголем ризик и од COVID-19, поради што се препорачува вакцинација против грип на истите. На тој начин ќе се избегне и дополнително оптоварување на здравствениот систем, бидејќи лицата заболени од грип ќе бидат хоспитализирани во ковид центрите.